Невработеноста е главниот проблем кој ги мачи тетовци. Сметаат дека тоа е и најнерешливото прашање на ниво на цела држава. Според статистиката на Агенцијата за вработување, во јули годинава Тетово беше на второто место после Скопје по бројот на невработени. Без решение, работница, нема работа. Сме скоро пола Македонија на социјални. И тоа ни го прекинаат. Идеш, бараш работа, нема. Тоа е. Успех некој имала ли државата на економски план? Имала, бога ми. Имала. Имала, ама за нив, а за народот тешко многу. Голем е процент на невработеноста. Големо е невработувањето и тоа е сликата на економијата. Без посла. Тоа е најгоре. Ако нема посла, нема ништо. Да има посла, би било све у реду. Колку луѓе има без посла, овде немогуче. Ја не работим овде, за мене све исто, али видим катастрофа. Да е негде у запад, би отишол парламент за два дана готово. Овако што е без посла. Али овде тако иде. Па видиш, ти се тепат у парламентот, ова, она, ја не знам, ние даме тамо, гласиме за да ни поможат, тие сам себе се тепат тамо. Ја не разберам ја како што е. Значи, место они нас да не учат, треба ние тие да ги учиме. Да дојдат другите да командуваат овде. Овие нашиве не се способни за ништо. Без разлика која нација. Без разлика. Овие нема. Само народот пати. А што мислите, кој е проблем што подолго нема решение во Македонија? Подолго нема решение. Проблемот е тоа што фотелите им се добри. Затоа не сакаат да стануваат од фотеливе. И тоа. Според вас, кој е најголемиот пад на економијата во Македонија од нејзиното осамостојување? Се сеќавате ли на нешто такво? Како не се сеќавам, јас сум работел и порано, сега лутам, гледаш. Нема работа, има луѓе со докторатура, не може да се запослат. Па проблемот за нас е многу без работа луѓе, тоа е. Економично, иначе друго све у реду. Тоа може да се каже дека е од осамостојувањето на Македонија проблем? Па да, од тогаш е така. Од тогаш е без работа, има млади, јас сум од Јажинце, има полно луѓе без работа, деца, млади. Над 10.500 тетовци се активни баратели на работа. Од нив повеќе од половината кои немаат работа се мажи, додека 3480 се жени. Според степенот на образование, најмногу од невработените се со завршено средно и високо школа, но има и такви кои со магистратура или докторат сѐ уште се водат како невработени. Стапката на невработеност во Македонија во првото тримесечие од годинава изнесуваше 29,9%, информира од Државниот завод за статистика.